Добар ден на сите. Најпрво би сакал да ви се заблагодарам на присуството. Поздрав до медиумите. А денеска сме овде заедно со нашите партнери, Развојниот центар за млади од Белград и Синдикалниот центар за едукација и обуки, каде што денеска заедно потпишуваме договор за меѓународна соработка на спортско ниво, со која што женскиот фудбалски клуб Борец влегува во проект наречен Животни шампиони. Овој проект е поддржан од Советот на Европа, Европската комисија и Фондација УЕФА Млади, сето тоа под покровителство, медиумско покровителство на Арена Спорт. Искрено сакам да им се заблагодарам на нашите партнери за оваа наша соработка, од причина што женскиот фудбалски клуб Борец е првиот женски фудбалски клуб од Република Македонија кој што влегува во ваков проект, и во овој момент кога женскиот фудбал во Македонија, па и да речем и женскиот фудбалски клуб Борец се соочува со одредени предизвици, ќе претставува вистински импулс, вистински импут за развој на младите категории, да ги насочиме кон вистинска цел, вистинска насока и да дадеме вистински вредности кај младите категории. Пред се, ова и за нас како Синдикален центар за едукација и обуки претставува голем успех, затоа што досега не се имаме сретнато со ваква убава работа. Значи, да бидеме дел од едно големо семејство каде што ќе спроведуваме европски проект, а пред се ќе бидат вклучени женски млади лица, каде што ќе можат преку дружење и едукација да разменат искуства на кампови кои што ќе следат. Се надам дека ќе имаме успешна соработка и со Развојниот центар за млади и со фудбалскиот клуб Борец и дека во иднина ќе постигнеме големи резултати заедно. Dobar dan svima. Pre svega moram reći da sam danas izuzetno emotivna, jer iako 3 godine razvijamo program, ovo je prvi put da uključujemo ženski fudbalski klub i mislim da je to sjajan impuls za životne šampione, da se prosto širimo na liniju životni šampioni i životne šampionke. Ono što je u fokusu programa je zapravo edukacija mališana i stvaranje vrhunskih ljudi, gde mi kroz sport pokušavamo da usadimo neke najlepše, najplemenitije veštine, zajedno učeći i o nekim pojavama koje su bitne za život. U prethodne 3 godine više od 1000 mališana prošlo je kroz kampove i druge aktivnosti u svojim klubovima i ono što nam je posebno bitno da napomenemo, sve su te aktivnosti bile besplatne, dakle, deca učestvuju u kampovima, dobijaju opremu, dobijaju sve prateće sadržaje besplatno, jer smo svesni da u današnje vreme nisu svi roditelji u mogućnosti da svoje dete pošalju na neku vrstu aktivnosti poput kampa, a naša je obaveza da stvaramo jednake prilike za sve mališane. Imajući u vidu da je pravi trenutak, trenutak u kome Evropa prepoznaje razvoj ženskog sporta, znači, imajući u vidu da smo sada na dobroj liniji, na dobrom talasu, dobijajući podršku UEFA Fondacije za decu i Erasmus Plus programa Evropske komisije, nama je cilj da jačamo ženske ekipe, nama je cilj da ulažemo više u ženski sport i posebno u ženski fudbal, jer se veliki broj devojčica bavi upravo ovom sportskom disciplinom. Ponosni smo što je prvi ženski fudbalski klub iz Makedonije i uvereni smo da će u 2023. ne samo sve devojčice proći kroz aktivnosti koje su planirane, već da ćemo i zajednički širiti brojne aktivnosti na teritoriji Makedonije, pre svega aktivnosti koje se tiču lokalnog nivoa, jer je jako bitno da se sport razvija od lokala kasnije ka nacionalnom i međunarodnom nivou. Radujemo se svim daljim aktivnostima i verujemo da je ovo samo prvi korak u nizu brojnih zajedničkih pobeda koje nas tek čekaju.